започнуваме предпоследната лекција од нивото A1-2, која што се наоѓа на страна 61, тоа е 23-та лекција, која што ќе изработиме на овој час. Последниот час ќе изработиме 24-та и пред оној мал краток одмор ќе имаме час на кој што ќе вежбаме се што сме работеле до сега, па кога ќе се вратиме повторно, ќе го изработиме часот кој што е за тестирање за соодветното ниво, а после тој час ќе продолжиме со следното ниво. Сега ќе го споделам екранот. Ивана, како е насловот на 23-та лекција? Ins Wasser gefallen. Така, ins Wasser gefallen. Оваа реченица е прашална реченица и овој глагол може да биде во форма, иако нема haben или sein, може да биде и во перфект, но може да биде и во сегашно време. Глаголот gefallen значи паѓа. Прво ќе запишеме наслов, лекцион 23. Ins Wasser gefallen. Некој сака да се приклучи, само да го приклучам. Да, Мирјана. На македонски, лекција 23. Падна во вода. Глаголот gefallen значи паѓа. Исто така сакам да кажам дека ова ins е всушност кратенка од предлогот in плюс определениот член das. Да споделам екранот. Првата вежба вели sehen Sie das Foto an und hören Sie. Was ist richtig? Прво ќе слушнеме еднаш, потоа ќе ги прочитаме двете понудени можности, а потоа ќе одговориме и што е точно. Lektion 23. Ins Wasser gefallen. Aufgabe 1. Regen, Regen, Regen. Wie lange soll das denn noch weitergehen? Ach Mann, das ist unmöglich. Guten Morgen, Laura. Morgen, Sandra. Himmel, nochmal ist das kalt. Bitte, kannst du nicht ein bisschen Sonnenschein für mich machen? Sonnenschein? Tut mir leid, Laura, aber das ist unmöglich. Unmöglich? Warum denn? Du musst nur die Regenwolken wegmachen. Tja, tut mir leid. Das ist sinnlos. Es sind viel zu viele. Ach, das ist blöd. Kannst du es denn gar nicht wärmer machen? Nicht mal ein bisschen? Ein bisschen? Ich denke, das ist machbar. Hier, bitte. Du bist lieb. Danke. Vorsicht, heiß. Oh. Na, schon besser? Ja, viel besser.
Du bist ein Schatz. Wie lauten die ersten Sätze, Burcu? Првите реченици да ги прочитате. Laura und Sandra sind im Urlaub. Das Wetter ist schlecht. Laura hat Schlechte Laune. schlechte Laune. Sandra gibt ihr einen Tee. Einen Tee. Ja, danke. Und die anderen Sätze, Mirjana, bitte? Која Миријан? Вие другата повторно само слуша. Добро. Laura und Sandra sind im Urlaub. Das Wetter ist nicht schlecht. Laura hat schlechte Laune. Sandra gibt ihr ein Glas Wasser. Ja, danke. Was ist richtig, Ivan? Der erste Satz. Die ersten Sätze sind richtig, ja? Laura und Sandra sind im Urlaub. Der Urlaub Odmor. Вака сега, за да можам да ги гледам. Der Urlaub Odmor. Сакам да го запишам и ти лауна, што значи расположение. Sandra gibt dir einen Tee und Laura und Sandra, das Wetter ist nicht schlecht. Dobra, gibt dann super. Urlaub und es regnet. Was machen Sie und wie geht es Ihnen? Erzählen Sie. Mirjana. Sie sind im Urlaub und es regnet. Was machen Sie und wie geht es Ihnen? Dann gehe ich Urlaub und das Wetter ist schlecht. Ich gehe manchmal spazieren in der речеме на дождот. Wenn es regnet. Wenn es regnet. Und manchmal ich gehe ins Café mit meinen Freunden. Mit meinen Freunden. Im Dativ. Mit meinen Freundinnen. Und wie geht es Ihnen, wenn es regnet? Wie geht es? Како сте? Кога врне? Како се чувствувате? Разположение, Да, разположението. Meine Laune, es ist regnet, ist manchmal schlecht. Aber mein Fall ist gut. Тогаш Тогаш денес ќе го учиме ден. Денес. Да. Толку. Danke. Ivana, Sie sind auch im Urlaub und es regnet. Was machen Sie und wie geht es Ihnen? Wenn ich gehe in Urlaub,
Es ist regnet und ich gehe und ich lese ein Buch oder trinken einen Kaffee oder spazieren gehen. Und wie geht es Ihnen? Ich bin gut. Haben Sie eine schlechte oder eine gute Laune? Gute Laune. Gute Laune. Danke. Ja. Burça, Sie sind im Urlaub und es regnet. Was machen Sie und wie geht es Ihnen? Како? Sie sind im Urlaub und es regnet. На одмор сте и врне. Was machen Sie? Ich како беше гледа? Ich sehe. Ich sehe Film. Ich sehe Filme an. Und wie geht es Ihnen? Wie ist Ihre Laune? Како сте расположени? Gut. Aha, ich habe gute Laune. Danke. Wir gehen weiter mit Übung Nummer 3. Die Übung heißt Es regnet. Зошто сме го учеле ман и зошто еве сега ќе го учиме и Es regnet? Затоа што глаголите со кои што изразуваме какво е времето, ги користиме со изразот, односно со личната заменка es. Sehen Sie ins Bildlexikon und notieren Sie die passenden Nomen. Погледнете во лексиконот со слики и обележете ги и дополнете ги соодветните именки. Ние овие именки секако ќе ги напишеме и во еднина и во множина, заедно со придавките секако, меѓутоа еве сега можеме да ги разгледаме и да допишеме до нив со која именка одговараат. Првото е запишано, Es regnet. Одговара со именката der Regen. Што ќе одговара со реченицата Ивана Es schneit? Es schneit ќе одговара со шни. Schnee. So der Schnee. Mirjana. Es ist sonnig. Со што ќе одговара? Es ist sonnig, die Sonne. Die Sonne. Danke. Борче, es ist windig. Со која именка ќе одговара? Од овие горе во билд лексиконот со слики. Es ist windig. Es ist windig. Wind. Der Wind. Ja, 5. Ивана, es ist befüllt. Сега може си на другата страна, не може, не сигурно. Не има го befolgt. Или го имаш? Ај го има. Ди? Кој беше сега? Петото. Es ist befüllt. Да. Тоа би одело со der, die Wolke. Die Wolke. Richtig. Mirjana, es ist neblig. Es ist neblig. Das Nebel. Der Nebel. Сино е. Сино е. И последното е Es donnert und blitzt. Борча. Тоа го има на следната страна. Еве го. Es donnert und blitzt. Ќе одговара со именката. Оваа именка. Das. Das
Gewitter. Да. Сега ќе ги запишеме именките. Заедно со овие придавки кои што ги прочитавме во вежбата и со нивните форми во множина. Тука ќе запишеме да света на македонски време и на крај ќе стои адјективе. Придавките. Првата именка е ди зоне од женски род и значи сонце. Оваа именка во германскиот јазик има и своја форма во множина, таа е ди зонен. Придавката која што ја изведуваме од именката ди зоне е придавката зониш. Придавката зониш значи сончев. Следната именка е именката деашнее, која што значи снег, и оваа именка нема своја форма во множина. Глагол, бидејќи не е придавка, туку е глаголот шнајен, што значи паѓа снег. Следната именка е именката der Regen, која што значи дожд. И оваа именка нема форма во множина. И исто така нема придавка, туку има глагол, кој што глагол се вика регнен и значи врне. Следната именка е именката ди фолке, што значи облак. Оваа именка има множина, таа гласи ди фолкен, а придавката која што ја изведовме од именката фолке е придавката бефолкт, што значи облачен. Следна е именката der Wind, следна именката der Wind, која што значи ветар. А оваа именка има множина, таа гласи ди винде. А придавката која што е изведена од оваа именка е придавката виндиш. Што значи ветровит. Следна е именката der Nebel, со значење магла.
Оваа именка во множина ја има истата форма, само со определен член ди. Die Nebel. А придавката која што е изведена од оваа именка е придавката неближ, што на македонски значи маглив. На следната страна ја имаме именката Das Gewitter, која што значи невреме. Оваа именка има множинска форма, е иста како еднинската. Перничите, ама и тебе се таа места. Е дигевита. За оваа именка повторно нема придавка од првата вежба, туку има два глаголи. Тоа се глаголите донерн што на македонски значи грми, и глаголот блицен, што значи светка. Ова се глаголи. И сега имаме и неколку целосни реченици. Es ist warm, es sind 25 град. Односно, warm значи исто така и придавка. Значи топло. Значи es ist warm, ќе биде топло е. Es sind 25 Grad, има 25 степени. Именката град е именка од машки род, теа град. Во множина формата на оваа именка е ди граде, кој значи степен, односно степен. Следната реченица е ist kalt, es sind -2 Grad. Ладно е, придавката kalt значи ладно. Kalt. Имат -2 степени. И es ist kühl, es sind +8 Grad. И сега kühl и kühl и kalt може би имаат и до некаде во македонскиот јазик слично значење, меѓутоа ова kühl, односно ова kalt повеќе значи студен. За придавката kühl да ја преведеме како ладен. Сега се враќаме на вежба, на следната вежба. Односно да, hören Sie, wie ist das Wetter, notiert und vergleichen Sie. Слушнете, какво е времето, запишете си, направете си забелешка и споредете. Првата реченица ни е дадена, die Sonne scheint. Значи повторно, еве да не ги грешиме глаголот schneien и scheinen, кои што се со различно значење. Глаголот scheinen значи грее. Сега повторно ќе слушаме.
Ајде прво, тоа што ни е даден. Zwei, Не е 2. 3, 4. Aufgabe 6a. 1. Wie ist das Wetter? Wie ist das Wetter? Што слушнавте? Ја не слушнав ништо, професор, ке бучеше само. Па немаше текст. Не зборува. Немаш. Немаш. Der Wind, Aha, der Wind. Es ist windig. Es war windig. Gut, danke. Jetzt hören wir Nummer 2. Wie ist das Wetter? es ist regnet. Es regnet. Es regnet. Regnet. Ja. Und 3. Nummer 3. 3. Wie ist das Wetter in 3? Und blitzt. Es blitzt, es donnert und blitzt. Eli, es blitzt und donnert. Dank. 4. Sandras Problem Urlaubsblock. Welches Foto passt? Überfliegen Sie die Texte und ordnen sie zu. Wir haben 3 Bilder und 3 Texte. Wir sollen die Texte mit den Bildern zuordnen. Bevor wir die Situationen lesen, lesen wir den ersten Teil. Ins Wasser gefallen, Sandras Problem Urlaubsblok. Борче, прочитайте го првиот пасус од првиот дел. Unser Urlaub ist in Traum. Das Wetter hier ist super. Alles ist perfekt. Klingt ziemlich uninteressant, nicht? So was mochten wir selbst erleben, aber von anderen Leuten hören.
oder lesen wollen wir es nicht und Urlaubsfotos vom super Badestrand möchten wir bitte auch nicht sehen. Warum auch? Das Internet ist ja schon wohl davon. Danke. Unser Urlaub ist ein Traum. Нашиот одмор е сон. Der Traum значи сон. Der Traum, сон. Die Träume, соништа. Das Wetter hier ist super, времето тука е супер, alles ist perfekt, все е перфектно. Klingt ziemlich uninteressant, nicht? Звучи прилично неинтересно, нели? So, was möchten wir selbst erleben, aber von anderen Leuten hören oder lesen wollen wir es nicht. Па што сакаме ние самите да доживееме, но од другите луѓе не сакаме да слушнеме или да прочитаме. Und Urlaubsfotos vom super Badestrand möchten wir bitte auch nicht sehen. И фотографиите од одмор од супер плажите исто така ве молиме не сакаме да ги видиме. Warum auch? Зошто исто така? Das Internet ist ja schon voll davon. Интернетот е полн со тоа. Тука ќе го запишам само глаголот erleben, што значи доживува. Erleben, доживува. Ајде, Ивана, сега вториот дел од воведниот дел. In diesem Blog sammle ich Bilder und Texte über Urlaube. Urlaube. Aha. Проблем е едниот збор, Urlaube е вториот збор. Ова е сложена именка во множина. Добро. Ist bei dir auch schon mal ein Urlaub so richtig ins Wasser gefallen? Dann mach mit und schrieb mit deinem Text nicht mehr als 100 Wörter und am besten mit Foto. Danke. In diesem Blog sammle ich Bilder und Texte über Problemurlaube. Во овој блог собирам слики и текстови за проблематични одмори. Ова е сложена именка, die Problemurlaube во плурал. Оваа именка е составена од две именки кои што имаат сопствено значење. Првата е das Problem, а втората е die Urlaube. Сме кажали претходно дека сложените именки го добиваат родот од последната именка со сопствено значење. Во случајот тоа е именката die Urlaube. Ist bei dir auch schon mal ein Urlaub so richtig ins Wasser gefallen? Дали и кај тебе некој одмор навистина паднал во вода? Dann mach mit, тогаш учествувај, und schick mir deinen Text и испрати ми го твојот текст, не повеќе од 100 зборови и најдобро со фотографии. И сега ќе ги читаме проблематичните одмори, за секој од вас има по еден текст. А ќе го прочита Мирјана. Der Winter
in Österreich war mal wieder viel zu lang und zu hart. Wir hatten Lust auf Frühling, also haben wir uns ins Wohnmobil gesetzt und sind losgefahren. Unser Ziel war Südtirol. Denn dort ist Südtirol. Jugendtirol. Да, Јужен Denn Тирол. dort ist es im März oft schon so warm wie bei uns im Mai. Am ersten Tag war alles perfekt. Tolles Wetter, der Himmel Wolken, Los. Wolkenlos. Temperaturen zwischen 18 und 22 Grad. Bis zum späten Nachmittag haben wir auf unseren Campingstühlen in der Sonne gesessen. Gesessen. Am nächsten Morgen wache ich auf und denke, warum ist es so kalt hier? Ich öffne die Tür und habe die Antwort. 50 Zentimeter 15. 15. 15 Zentimeter neuer Schnee bei minus 2 Grad. Ja, habe ich gedacht. Da sind wir wohl nicht weit genug nach Süden gefahren. Ja, welches Foto passt? Welches Foto passt? Ja, das erste Foto. Erste Foto. Ja, das erste Foto passt. Super. Der Winter in Österreich war mal wieder viel zu lang und zu hard. Зимата во Австрија беше повторно многу долга и хард цврста. Ќе го запишам кај табелата во придавките. Хард. Wir hatten Lust auf Frühling. Сакавме, имавме желба за пролет. Also, haben wir uns ins Wohnmobil gesetzt und sind losgefahren. Тогаш, седнавме во нашиот автомобил за кампинг, тоа е вонмобил, ќе го запишам, и отпатувавме, тргнавме. Значи, das Wohnmobil автомобил за кампинг, loslaufen, losgehen, значи отпатува, формата на овој глагол во перфект, како што е losfahren, убаво го запишав, losfahren. Неговата форма во партицip перфект е losgefahren и гради перфект со помошниот глагол sein, бидејќи изразува движење. Unser Ziel war Südtirol. Нашата цел беше Јужен Тирол, denn dort ist es im März oft schon so warm wie bei uns im Mai. Затоа што таму во март често
е веќе топло, како кај нас во мај. Am ersten Tag war alles perfekt. На првиот ден се беше супер. Tolles Wetter, der Himmel wolkenlos, Temperaturen zwischen 18 und 22 Grad. Супер време, небото беше без облаци, температурите помеѓу 18 и 22 степени. Химел, ќе го запишам, односно го запишав претходно, не, Химел е небо, der Himmel, а потоа сите придев именки кои што ги запишавме горе, ќе ги напишеме заедно со зборчето los, кој што означува без нешто, и ќе кажеме дека тоа los се става секогаш веднаш после придавката и така добиваме значење дека нештото е без нештото друго. Во случајот wolkenlos ќе биде без облаци. Der Himmel, небо. Bis zum späten Nachmittag haben wir auf unseren Campingstühlen in der Sonne gesessen. Се до доцното попладне седевме на нашите столчиња за кампување на сонцето. Ова gesessen е формата на глаголот sitzen во перфект. Значи sitzen, седи, sitzen, седи. Во перфект ја добива формата gesessen. Ако е есен gegessen, sitzen е gesessen. И гради перфект и од реченицата можеме да видиме со помошниот глагол haben. Am nächsten Morgen wache ich auf und denke. Следното утро се будам и си мислам. Warum ist es so kalt hier? Зошто е толку ладно тука? Ich öffne die Tür und habe die Antwort. Ја отворам вратата и го имам одговорот. 15 cm Neuschnee bei -2 Grad. 15 cm нов снег на -2 степени. Tja, habe ich gedacht, па да, си мислам. Da sind wir voll nicht weit genug nach Süden gefahren. Не сме отпатувале толку далеко од југот. Кажавме, тоа одговара со првата слика. Б. Ивана. Unser Sommerurlaub im Schwarzwald war unglaublich. Wir vergessen ihn sicher nie. Wir hatten eine Ferienwohnung in einem schönen alten Haus. Unsere Zimmer waren ganz oben, direkt unter dem Dach. Leider waren wir nur ein paar Stunden in der Wohnung. Denn dann ist das Unwetter gekommen. Zuerst nur Gewitter mit Regen, aber dann ein Sturm mit bis zu 160 Kilometer Uhr. Не знам како би било. Kilometer pro Stunde. Pro Stunde. Pro Okay. Stunde, da. Pro Stunde. Geschwindigkeit. Es war furchtbar. In nur 5 Minuten war das Hausdach total kaputt. Zum Glück haben wir noch am selben Tag eine andere Wohnung gefunden. Ja, danke. Unser Sommerurlaub in Schwarzwald war unglaublich. Нашиот
Летен одмор на Шварцвалд беше unglaublich, неверојатно. Wir vergessen ihn sicher nie. Ние никогаш нема да го заборавиме. Wir hatten eine Ferienwohnung in einem schönen alten Haus. Имавме стан за одмор во една убава стара куќа. Unsere Zimmer waren ganz oben, direkt unter dem Dach. Нашите соби беа сосема горе, директно под покривот. Das Dach е покрив. Das Dach покрив. Leider waren wir nur ein paar Stunden in der Wohnung, denn dann ist das Unwetter gekommen. За жал, ние бевме само неколку часа во станот, бидејќи потоа дојде Unwetter, невреме. Das Unwetter невреме. Zuerst nur Gewitter mit Regen. Најпрво, само невреме со дожд, aber dann ein Sturm mit bis zu 160 km pro Stunde Geschwindigkeit. Но потоа, бура, Sturm, der Sturm, бура, со до 160 km на час Geschwindigkeit е брзина. Die Geschwindigkeit брзина. Es war furchtbar. Беше furchtbar страшно. Furchtbar. In nur 5 Minuten war das Hausdach total kaputt. За само 5 минути кровот од куќата го немаше, беше растирен. War total kaputt. Zum Glück haben wir noch am selben Tag eine andere Wohnung gefunden. За среќа, уште истиот ден најдовме друг стан. Welches Foto passt, Ивана? Ова би било втората слика? Nein. Третата слика. Аха. Третата слика. Das dritte Foto. Да. И це, Борча? Letztes Jahr sind wir zum Segeln an die Ostsee gefahren. Да. Es war nur ein Kurzlauf, aber es war wunderbar, denn wir hatten ein Traumwetter mit viel Sonne und Wind. Dieses Jahr waren wir wieder dort, hatten aber leider Pech. 5 Tage lang kein bisschen Wind, keine Sonne, nur Nebel. Alles grau und farblos und das bei gerade mal 7 Grad. Zum Glück hatten wir warme Pullover und einen Reiseführer mit ein paar brauchbaren Tipps dabei. Nachts Jahre
fahren wir lieber Wieder. wieder in den Süden ans Mittelmeer, denn dort ist es auch spät im Herbst noch schon warm. Danke. Welches Bild passt? Која слика одговара? Борче, која слика одговара? Само секунда. Првата. Не. Првата беше, третата беше, остана само втората. Letztes Jahr sind wir zum Segeln an die Ostsee gefahren. Минатата година бевме на едрење на Остзee, отпатувавме. Зеген може да биде и именка, може да биде и глагол, значи едри или плови. Зеген, едри, плови. Es war nur ein Kurzurlaub, aber es war wunderbar, denn wir hatten ein Traumwetter mit viel Sonne und Wind. Беше краток одмор, но беше неверојатно. Прекрасно. Бидејќи имавме време од соништата со многу сонце и ветар. Dieses Jahr waren wir wieder dort. Оваа година повторно бевме таму. Hatten aber leider Pech, но за жал доживеавме несреќа. 5 Tage lang kein bisschen Wind, keine Sonne, nur Nebel. Alles grau und farblos. 5 дена поред, без ветар, без сонце, само магла. Се беше сиво и безбојно. Und das bei gerade mal 7 Grad. И тоа со цели 7 степени. Zum Glück hatten wir warme Pullover und einen Reiseführer mit ein paar brauchbaren Tipps dabei. Със среќа имавме топли джемпери и брошура за патување со неколку корисни совети во неа. Brauchbar е корисен. Brauchbar, корисен. Nächstes Jahr fahren wir lieber wieder in den Süden, ans Mittelmeer, denn dort ist es auch spät im Herbst noch schon schön warm. Следната година ќе патуваме со поголемо задоволство повторно на југ, на Средоземното море, das Mittelmeer, Средоземно море, das Mittelmeer, Средоземно море, бидејќи таму и во доцната есен се уште е убаво топло. Das passt mit dem zweiten Bild. Jetzt lesen wir den Block nicht noch einmal, aber wir sagen, was oder welcher Satz ist richtig, welcher ist falsch. Ivana, bitte lesen Sie den ersten Satz. In Südtirol ist es im Frühjahr oft warmer als Deutschland. Das ist richtig. Ist das richtig oder falsch? Das ist Frühjahr, значи рана пролет.
das Frühjahr, сега запишам, е рана пролет. Das Frühjahr. In Südtirol ist es im Frühjahr oft wärmer als in Deutschland. Das ist nicht richtig, das ist falsch. 2, Mirjana. Nur am ersten Tag haben Tom und Hannah bei wolkenlosem Himmel in der Sonne gesessen. От sitzen, седи, gesessen. Ist das richtig oder falsch? Wolkenlos без Дали първият ден имат само првиот ден? ja, Да, но richtig. das ist richtig. Борча Nummer 3. Auch dieses Jahr war der Frühling in Südtirol sehr warm. Ist das richtig oder falsch? Richtig. Nein, das ist auch falsch. Сега ќе се вратиме. Значи, според тоа што им се случило, дека не било времето топло, затоа е фалш. Од Б, ајде првата реченица, Мирјана. Familie Enke war im Sommer in einem Hotel in Schwarzwald. Ja, richtig. Es ist richtig. Richtig. Ja. Familie Enke war im Sommer in einem Hotel. In einem Hotel im Schwarzwald. Das ist falsch. Das ist falsch. Sie waren in einer Wohnung. 2. Burça. Ein Sturm hat das Dach kaputt gemacht. Ja? Ist das richtig oder falsch? Дека бура го... Ja, das ist richtig. 3. Ivana. Die Familie hat nach dem Sturm in einer anderen Wohnung gewohnt. Das ist richtig. Das ist auch richtig, danke. Бурча првата реченица од С. Bert Carla und Franka waren dieses Jahr im Norden segeln. Ist das richtig oder falsch? Richtig. Im Norden? Es war nicht im Norden. Aber leider Pech. Falsch. Falsch. Es war im Osten. 2. Ivana. Das Wetter war ein Traum, sonnig und windig. Richtig. Es ist richtig. Und 3. Mirjana. Die Tipps aus dem Reisführer haben Sie nicht gebraucht. Советите од брошурата за пътување не им биле потребни. Es ist? Das ist falsch. Das ist falsch. Така е. Das ist falsch.
И сега ќе се посветиме на ова што го кажав претходно со зборчето los. Тоа се вика инаку на германски Wortbildung. Wortbildung. Adjektive mit los. На македонски ќе биде зборообразување, придавки со los. Со всушност на македонски ќе биде без. Имавме во текстот две. Едната беше Folkenlos, која што доаѓа всушност од именката die Volke, произлегува придавката Folkenlos, а тоа всушност значи ohne Volken. Ohne Volken, без облаци. Имавме и уште едно, тоа беше die Farbe. Од die Farbe во текстот имавме Farblos, а тоа е исто, како да кажеме, ohne Farbe. Без боја. Исто така еве како ќе кажеме, ако сакаме да ја употребиме именката die Sonne. Како ќе биде Ивана и придавката со los? Zonelos. Или тоа ќе значи Зоне не треба да биде. Не, zonelos. Или тоа треба да значи ohne Sonne. Ohne Sonne. Како ќе биде Миријана од der Schnee? Schneelos. Und ohne Schnee. Ohne Schnee. Regen. Der Regen. Како ќе биде Ивана, бидејќи почнеме пише дека има проблеми со интернетот? Regenlos. И тоа ќе значи ohne Regen. Имавме и der Wind. Тука сум јас се приклучив. Добро, Борче. Der Wind. Како ќе биде без ветар, Борче? Der Windelos. Без те, тоа е придавка. Windlos. А тоа ќе значи ohne Wind. Ohne Wind. И ни остана уште der Nebel. Отвори можеме и со Gewitter. Како ќе биде Ивана придавката? Nebellos. Двела, да. Ohne Nebel. И das Gewitter. Како ќе биде придавката Миријана? Das Gewitter. Gewitterlos. Ohne Gewitter. Да, gewitterlos. Ohne Gewitter. Исто така, претходно сме ги споменале, меѓутоа ништо нема да изгубиме ако повторно ги кажеме, а станува збор за страните на светот.
кои што на германски се викаат Wind, Einrichtungen. На македонски значи страни на светот. Страните на светот во германскиот јазик се секогаш именки од амашкирот, меѓутоа тие имаат и долга и кратка форма. Значи можат да се користат и со долгите и со кратките форми. Првата страна која што ќе ја запишеме е Der Norden, но исто така и именката Der Nord има исто значење, значат север. Следната страна на светот ќе биде запад, која што на германски може да се вика и Der Westen, и Der West. Па потоа Der Osten или само Der Ost, исток, и Der Süden, и Der Süd, југ. Пак ќе запишам како правило дека страните на светот во германскиот јазик се секогаш именки од машки род. Во заграда ќе стои Der. Во текстот исто така прочитавме и многу реченици кои што во себе го имаат сврзникот ден. Тоа е всушност следната реченица, односно вежба. Es war perfekt. Den. Den во македонскиот јазик има, односно во германскиот јазик, кога го почнав, има повеќе значења. Може да значи дека, така и бидејќи. Во случајот на дека и бидејќи, имаме и други сврзници во германскиот јазик кои што го имаат истото значење, меѓутоа не поврзуваат исти реченици како сврзникот ден. Станува збор за сврзникот das и сврзникот weil. Овие два сврзници поврзуваат зависни реченици. Додека пак за ден треба да знаеме дека ден е сврзник од нулта позиција, односно стои во реченицата, но не се брои. Тој си има значење, меѓутоа во реченицата нема место. Стои тој на нулта позиција, после него доаѓа лична заменка, а после личната заменка доаѓа глагол. Ако сакаме, сега ќе дадам еден пример, од две реченици, за да ги поврзаме со сврзникот ден. Првата реченица Es war wunderbar. Втората реченица Wir hatten ein Traumwetter. И кога сакаме сега овие две реченици да ги споиме со сврзникот ден, тогаш првата реченица ќе остане непроменета, Es war wunderbar.
Единствено нешто што се менува е тоа што помеѓу двете реченици треба да има запирка, па треба да го напишеме сврзникот ден и после него личната заменка што во втората реченица е напишана со голема почетна буква, да ја напишеме со мала почетна буква. Ден, wir hatten ein Traumwetter. Сега ќе изработиме и вежбата, а потоа и неколку вежби од работната, каде што се надевам дека ќе ни стане уште појасно. Ordnen Sie zu und vergleichen Sie dann mit den Texten A bis C. Unser Ziel war Südtirol, denn dort ist es im März schon oft sehr warm. Значи, бидејќи се јасни речениците, ги преведовме. Единственото што можеме сега во моментот да го направиме е овие реченици да ги направиме во две реченици и да ја напишеме реченицата со ден. Јас ќе ја направам првата, а потоа вие ќе ги правите останатите реченици. Значи, ова реченица со ден гласи Unser Ziel war Südtirol. Denn dort ist es im März schon oft sehr warm. Оваа реченица е составена од следните две реченици. Првата е Unser Ziel war Südtirol, а втората Dort ist es im März schon oft sehr warm. Ајде следната, Ивана. 2. Leider waren wir nur ein paar Stunden in der Wohnung. Denn wir hatten ein Traumwetter. Не. За жал бевме само неколку часа во станот. Ден со третото. Dann ist das Unwetter gekommen. Од кои две реченици е сега составена оваа реченица со ден, Ивана? Составена од Leider waren wir nur ein paar Stunden in der Wohnung. Тоа е првата, точно. А втората? Dann ist Unwetter gekommen. Dann ist das Unwetter gekommen, richtig. Следната реченица. Ајде, Миријан. Es war perfekt. Denn dort ist es. Не, првото. Да, беше перфектно, бидејќи имавме време од соништото. Es war perfekt, denn wir hatten einen Traumwetter. Wir hatten ein Traum. Der erste Satz. Satz ist, es war perfekt. Zweite Satz ist, wir hatten einen Traumwetter. Ja, richtig. Wir hatten ein Traumwetter.
Данка и Бурче, последната. Nachtes Jahr führen wir lieber ans Mittelmeer, denn dort es ist auch im Herbst. Само малко, ако може. Да може. Herbst noch schon warm. Noch schön warm. Само да ги запишем, па потоа ќе ми кажете од кои две реченици е составена. Оваа реченица, ans Mittelmeer, denn dort ist es auch im Herbst noch schon warm. Schön warm. Од кои две реченици е составена оваа реченица со ден? Првата е Перфект. не, од четвртата што ја читав. Првата е nächstes Jahr fahren wir lieber ans Mittelmeer. А втората? Denn dort es Само dort. Dort ist es auch im Herbst noch schon warm. noch schön warm. Да. Само јас да ја погледнам оваа вежба на страна 86. Ќе мине на 176. Исто така имаме ден. Zensiere Spalten, fragen Sie. Okay. И како што стои тука од десната страна, кај сите овие, одговорот, односно прашањето кое што си го поставуваме, е прашањето warum, што значи зошто. Всушност, со овој сврзник изразуваме, односно, да, изразуваме причина. Преминуваме на следната вежба, која што се вика Wetter Assoziationen. An welches Wetter denken Sie, hören Sie und notieren Sie Stichwörter. Ке слушнеме 4 сцени. Треба да видиме за какво време станува збор и потоа да одговориме на прашањето Wie ist das Wetter? Односно, вас machen Sie gerade, што правите во моментот, на таквото време. Aufgabe 6a. 1. Ивана, Wie ist das Wetter? Ich lese das nicht. Es ist nett. Es regnet.
Добро, да сега со ова предпоставки, значи ништо не е ни погрешно. Es regnet. Was machen Sie gerade? Што правите во моментот додека врне? Ich sehe fern oder Trinken Sie vielleicht einen Kaffee oder Tee? ja, Hören Sie auch Musik, wenn es regnet? ja. Also das. Dank. 2. 2. Mirjana, wie ist das Wetter? Es ist windig Gut. und es ist, es ist windig Wetter. Ich bleibe zu Hause Ja? und trinke Tee, manchmal Kaffee und sehe in mein Handy. Aha, und sehen meinen Hemd. Gut, danke. 3. 3. Борче, wie ist das Wetter? Не слушнав ништо. Па немаше зборување, само музика. Може уште еднаш? Може? Wie ist das Wetter? Es ist Nebel. Es ist neblig. Neblig. Und was machen Sie, wenn es neblig ist? Превод ако може? Што правите кога е надвор, кога има магла? Седам дома. Ich bleibe zu Hause. Ich
Ich bleibe zu Hause. Gut, und na 4. Ивана, wie ist das Wetter? Das Wetter ist sonnig. Sonnig. Sonnig, ja. Wenn es sonnig, ich möchte spazieren gehen und Radfahren. Radfahren, gut. Und fahren nach Ohrid. Nach Hochritt fahren. Ohrid fahren, ja. Sehr gut. Danke. Mirjana, was machen Sie, wenn das Wetter sonnig ist? Sonnig und warm ist. Wenn ist Wetter sonnig, ich gehe spazieren in dem Park und ich gehe nach Café, Ich gehe ins Café. Ja. ins Café mit meiner Freundin. Und? Ich habe Urlaub Und ich. mit meiner Familie. Super. Борче, was machen Sie, wenn es sonnig und warm ist? Што правите кога е топло, сончево и топло? Kako ja igram? Spielen. Igram Fußball. Ich spiele Fußball. Ich spiele Fußball. Danke. Ова, не ни треба повеќе. Welche Melodie gefällt Ihnen am besten, Ivana? Welche Melodie, welcher Rhythmus von 1 bis 4 hat Ihnen am besten gefallen? Ja. Welche? 1, 2, 3 oder 4? Vierte? Vierte? Warum? Warum ist sonnig? Es ist sonnig. Es ist genug. Die Sonne scheint und es ist genug. Danke. Genug е доволно. Сега го запиша. Genug. Mirjana, welche Melodie gefällt Ihnen am besten?
Реченицата треба да започне со Мија гефелт. Mir gefällt Nummer ein. Nummer 1. Ja. Warum? Eins. Warum? Warum? Denn ich bleibe zu Hause und mache nee, und mache Etwas. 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 Etwas е нешто. Etwas nemam vreme, keine Zeit. Habe keine Zeit. Habe keine Zeit für etwas. Für etwas. Für etwas, да. Danke. И на последната страна од оваа лекција имаме дел кој што се вика Schreib Training. А вежбата се вика eine Postkarte aus dem Urlaub. Hannes hat Ihnen aus dem Urlaub eine Postkarte geschrieben. Hannes ви напишал картичка од одморот. Lesen Sie die Karte und machen Sie Notizen. Прочитајте ја картичката и направете забелешки. Ќе ги направиме забелешките затоа што ако сакате можете за следниот понеделник да се обидете да ја направите на вежбата под Б и С, односно да направите забелешки за вас и да напишете исто така една картичка за Hannes. Исто така да внимавате, denken Sie auch an die Anrede und die Grußformel. До сега сме работеле начин на обраќање на почеток, неофицијален почеток и начин на поздравување на неофицијален мејл. Ајде, Мирјана, прочитајте картичката. Картичката. Liebe, wir sind gerade auf Kreta und haben dieses Jahr wirklich Glück, denn das Wetter ist ein Traum. Die Sonne scheint und es gefällt uns richtig gut. Wir machen Ausflüge oder sind am Meer. Ein Lieblingsrestaurant haben wir auch schon gefunden. Dort essen wir fast jeden Abend Fisch. Total lecker. So ist das Leben wunderbar. Bis bald und liebe Grüße, Hannes. Ja. И сега имаме Hannes und ich. So 3. Тука имаме Hannes. А до него ich. Имаме Ort, место, Wetter, време и активитетен. Активност. Кај Hannes,
Кај Ort стои auftreta. И сега што ќе дополниме кај Wetter? Што ќе дополниме кај Wetter? Од текстот што го прочитавме. Es ist sonnig. Значи zonnig. Sonnig nема. Die Sonne scheint und es gefällt uns. Добро, es ist sonnig. Aktivitäten, активности. Имаме Ausflüge. Што ќе дополниме? Освен Ausflüge, излети. Wir machen Ausflüge oder sind am Meer. Am Meer sein. Am Meer sein, da. Dort essen wir fast jeden Abend Fisch. Fisch essen. So ist das Leben wunderbar. Добро. Значи пишувате за вас место, време и активности и со помош на оваа картичка од Ханес му пишувате повратен мејл, односно повратна картичка со тоа како вие си поминувате на одморот. Значи јас само ќе запишам тука со црвено за следен час. Картичка за одмор во заграда страна 64, вежба 7. И сега можеме да преминеме на вежбите во работната тетрадка кои што се однесуваат на оваа лекција. А тие се наоѓаат на страна, односно започнуваат од страна 84. Ordnensitzu. Имаме изрази кои што треба да ги дополниме според сликите кои што ги гледаме. Што ќе дополниме, односно да ги читаме реченица по реченица и ќе ги дополнуваме на сликата А, Б или С. Првата реченица борча. Die Sonne schneit. Die Sonne scheint. Scheint. Die Sonne scheint. Danke. 2, тоа што е прешкртано, Миријан. Да го прочитам. Es wird bald sehr windig. Es wird bald sehr windig, ЕКБ. Скоро ќе биде многу ветровито. Следното, Ивана. Es ist befüllt. Да, јас тоа следното го читам. Es ist befüllt. Тоа би било кај третото. Што беше befüllt? Befüllt е облачно. Облачно второто е. Кај второто ќе бе. Борче, следното. Es ist cool. Es ist kühl. Студено е. Под Б. Richtig. Миријана? Es ist schön warm. Es ist schön warm.
Следното, Ивана. Es regnet schon lange. Под Б. Es regnet schon lange. Врне подолго време. Под С. Под С. Се слика ми е матна заради тоа. Па да, матна е, ама се гледа дека врне. Следната Борча. Свет калте. Es wird kälter. Под С. Поладно ќе биде. Следната реченица Мирјана. Man sieht nicht viele Wolken. Man sieht nicht viele Wolken. Не многу облаци. Да. А? И Ивана? Es gibt bald ein Gewitter. Es gibt bald ein Gewitter. Скоро ќе има невреме. Тоа е под Б. Das ist B. Richtig. Ergänzen Sie. Од измешаните букви треба да најдете именки и придавки кои што се однесуваат на времето. Првата реченица is ist heute sehr neblig, а втората Борча. Man kann den Kirchturm im Тука беше придавката, а сега треба да ја ставиме именката. Како е именката магла? Nebel. Небел. Да. До крај реченицата. Така. Fast nicht sicher. Fast nicht sehen. B. Miriam. Och, sieh mal, wie schon der Schnee in der Bergen ist. Morgen soll es noch mehr schneien. Nein? Schneien. Да, глагол. Schneien. C. Ивана. Morgen bekommen wir weiter mehr Wind. Wieder mehr Wind. Ja? Dann können wir weiter Segeln. D. Borča. Die Kinder können nicht schlafen. Es Грми и светка. Es donnert und blitzt. И следната Мирјана. Morgen wird das Wetter super. Es wird sonnig und wir bekommen 25 Grad. Ja, super. Suchen Sie Wetter, не ова, мислев нова. Ergänzen Sie die Gespräche. Допълнете ги разговорите. Имате дадена именка и глагол. Некаде и придавка треба да составиме реченици. Првата реченица е дадена. Morgen scheint die Sonne. Утре ќе грее сонце. Wollen wir an die See fahren? Сакаме ли да одиме на море? Што ќе дополниме на второто празно место? Ајде, Ивана.
an die See fahren? Ach nein, da ist es immer windig. Ich möchte lieber im Café in der Sonne sitzen. Super. B. Burç. Hier На второ место треба да дојде глагол. es regnet. Hier regnet es. Hier regnet es schon seit 3 Tagen. Так. Dann kann man ja nur schlechte Laune bekommen. Wie ist denn das Wetter. Wetter bei Bei euch euch? Ist es auch so schlecht? schlecht. Мирјана, продолжите. Nein, wir haben wunderschönes Frühlingswetter. Frühlingswetter. Es ist warm und sonnig. Es ist warm und sonnig. Kommt uns doch am Wochenende besuchen. Danke. C. Ивана? Wie ist das Wetter im Winter in Österreich? In der Bergen ist es kalt und es gibt viel Schnee. Danke. Следната реченица Бурче. Aber oft. Aber oft Sonne auch scheinen. Глаголот треба да е после oft. Aber oft scheint auch scheint auch die Sonne. Добре? Auch Sonne. D. Мирјана? Tschüss, bis heute Abend. Tschüss und vergiss deine Regenjacke nicht. Heute Nachmittag es Глагол. Heute Nachmittag. gibt es Gewitter. Gibt es Gewitter. Глаголот geben е неправилен глагол. Gibt es Gewitter. На страна 85 долу имаме неколку реченици кои што треба ги дополниме со придавки кои што во себе го содржат los. Првата реченица Ивана. Heute ist so schönes Wetter. Die Sonne scheint und der Himmel ist Небото е Wolkenlos. Без облаци. Wolkenlos. Б. Бурче. Letztem Frühjahr sucht Hanne einen Job. Er ist arbeitslos. Да, тој не вработи. Arbeitslos. Seit letztem Frühjahr sucht Hannes einen Job. Er ist arbeitslos. Тој е невработен. С. Мирјана? In Norddeutschland war der Winter in diesem Jahr besonders grau und farblos.
Ja. Северна Германија беше времето Зимата оваа година. Зимата оваа година Особено сива и безбојна. Особено. На следната страна ќе направиме уште две вежби кои што се поврзани со ден и тука ќе завршиме за нели да имаме и за следниот час 24-та лекција, а потоа да повторуваме од сите лекции кои што се опфатени во нивото А1, 2. Ordnen Sie zu, да се распоредат, тука се веќе дадени со точната форма, само што одговараат според сликите кои што ги гледаме, речениците се со сврзникот ден. Luca und Alina suchen den Reiseführer, denn sie fahren morgen in den Urlaub. B. Иван. Herr Brunner muss noch ein paar Stunden in München bleiben, denn сега ова ќе биде. Гледајте ја и сликата. Herr Brunner muss noch ein paar Stunden. Aha, ihr Fahrrad ist kaputt. Ева втората слика, има многу снег. Има снег. Каде беше? Es schneit zu viel. Ja? C, Burça. Es ist heute sehr müde, denn hat gestern lange gefeiert. Er hat gestern lange gefeiert. И Мириана? Sandra kommt heute nicht pünktlich, denn nicht pünktlich. Остана уште и Fahrrad. Да. Fahrrad ist kaputt. Ihr Fahrrad ist kaputt. Да? И уште да ги поврзаме овие две реченици со ден. Првата е дадена ich kann leider nicht kommen, denn ich habe einen Termin beim Zahnarzt. Втората реченица Борча. In dem Haus kann man nicht mehr wohnen. Nach dem Sturm war das Dach kaputt. Denn nach dem Sturm war das Dach kaputt. Ja? C, Ivana? Ella kommt heute nicht mit die Disco, denn sie hat morgen eine Prüfung. И D, Miriana? Mit dem Urlaub hatten wir wirklich Glück, denn das Wetter war ein Traum. Richtig. Имаме време и за следната, verbinden Sie. Тука го немаме само сврзникот ден, тука и сврзниците аба, што значи но, ода, што значи или, и und, што значи и. Првата е поврзана, soll ich das Kleid nehmen, oder findest du den Rock? Мириана, како ќе направите реченицата под Б? Am See darf man nicht grillen. Не аба. Значи не смее да се прави скарано море и забрането е и капењето. Und Baden ist auch verboten. Ja, und Baden ist auch verboten. C, Burça. Ich mache gern Urlaub am Meer.
Aber am liebsten bin ich in den Bergen. Richtig. Und D, Ивана? Der Techniker muss kommen, denn die Spülmaschine funktioniert nicht. Да. Мирјана, од кои две реченици е составена последната реченица? Последната реченица, der Techniker muss kommen. Erster Satz. Добре. Und zweiter Satz, die Spülmaschine funktioniert nicht. Функционират nicht. Ja. Danke. Погледнете повторно 23-та лекција, доколку имате нешто нејасно, слободно можете да ми се обратите, да ми пишете порака или да ме прашате на следниот час. Следниот час е во понеделник. Имајте убава вечер, убав викенд, па се слушаме повторно во понеделник. Пријатно. Пријатно. Чао. Ciao. Чао.